Апсолутно дека постои и вие тоа го гледате и на дело. Ние имаме мнозинство во парламентот кое се залага за евроинтеграција на државата. Денес имаме гостин кој доаѓа во државата, претседател на Социјалдемократската партија на Германија, најголемата партија во Германија во моментот, која што од чии што редови и канцеларот на Германија, господинот Шолц. Во нашата држава има политички партии кои што се за европска интеграција на државата. Ние не можеме европската интеграција на државата да ја ограничиме на тоа дали господинот Таравари поминал од власт во опозиција. Ја не сметам дека Таравари е толку судбоносен за иднината на државата. Сепак се работи за политичар од Гостивар, кој што е успешен доктор, кој што прави свои политички калкулации и еквилибристики, меѓутоа иднината на државата не може да зависи од еден човек или од една политичка партија. Ова е сепак општествен процес. Немојте да заборавите дека Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е најголемата партија. Социјалдемократскиот сојуз е во коалиција со либералите. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е во коалиција со Зелените, со ДОМ, во коалиција со голем број на други политички партии кои што имаат и идеолошки, меѓутоа и, би рекол, етнички или национален предзнак. И тоа се политичките партии кои што обезбедија членство во НАТО и кои што обезбедија отпочнување на преговорите со Европската Унија. И тоа се политичките партии кои што, впрочем, ќе обезбедат целосно зачленување на Северна Македонија во Европската Унија. И јас ќе ви кажам нешто. Без Социјалдемократскиот сојуз на Македонија нема Европска Македонија. И тоа го потврдиле 32 години во историјата на државата. Ние сме имале влади кои што ги предводело ДПМНЕ и кои што не направиле еден милиметар во било која интеграција. 11 години, никакво подобрување на односите со соседите, напротив, влошување, никакво подобрување на етничките односи во државата, напротив, вложување. И исчекорот на добивање на кандидатски статуси, на зачленување во НАТО, на отпочнување на преговори со Европска Унија, на релаксирање на односите со соседите, на признавање на автокефалноста на Македонската црква, се тоа се случува во мандати кога владата на Северна Македонија и на Македонија е предводена од премиери кои што доаѓаат од редовите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. И затоа граѓаните не треба да се грижат. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе биде секогаш тука и е секогаш тука за подобрување на животниот стандард, за интеграција на државата во најголемите безбедносни и економски сојузи, за зајакнување на врските со соседите и секако за зајакнување на врските со нашите стратешки партнери. Вие погледнете ги изјавите, на пример, на високи претставници на Соединетите Американски Држави визави Социјалдемократскиот сојуз и визави ВМРО-ДПМНЕ и се ќе ви стане јасно. Така, уште едно прашање. Така да, мислам дека господинот Таравари не е клучен за иднината на државата.